Најпознатите седум култни драмски сцени на македонскиот драмски автор Горан Стефановски ќе бидат дел од претставата „Замисли нов свет“ на режисерката Нела Витошевиќ. Се работи за сцените од „Диво месо“, „Тетовирани души“, „Лет во место“, „Кула вавилонска“. Претставата, која е во копродукција со Сектор Филм, отвара важни општествени прашања и низа приказни кои произлегуваат од нашата заедница. Драмите на Горан Стефановски до ден денес пленат со нивната актуелност и универзалност и отвараат простор за општествена дебата. Од овие причини тие се секогаш интригантни за реобмислување и поставување, вели Витошевиќ. Луѓето кои што се бавиме со театарската уметност сме заразени со неговите драми уште пред да тргнеме на факултет, растени сме со тие текстови, со тие реплики, со тие монолози и морам да кажам дека мене ми претставува огромна чест што конечно добив прилика да работам нешто од мојот професор Горан Стефановски. Ние имавме претходно, се договаравме, додека тој беше уште жив, да работиме еден негов текст, тоа не се оствари и сега некако имам чувство дека тој круг се затвара. Со претставата ќе се отворат прашања за нашата традиција, идентитетот, за миграцијата, за љубовта и загубата, за семејните конфликти, за разделбата од домот и блиските, како и за примарната човечка потреба за поврзување. Театарскиот проект е инициран од Телеком во рамки на иницијативата „Направи место“, со која ќе се обработат предизвиците со кои се соочуваме како општество, со цел на нивно надминување. Тоа се и практично темите на кои што твореше Горан Стефановски. Неговите дела се длабоко врежени во нашата меморија, подеднакво силни и денес и не обединуваат да се прифатиме кои сме, да ги надминеме разликите и вистински да се поврземе. Во претставата играат дел од познатите македонски актери Игор Ангелов, Верица Недеска, Дамјан Цветановски, Филип Трајковиќ, Нина Дејан, Ана Јовановска, Стефан Спасов и Антонио Ташковски. Музиката е на композиторот Огнен Анастасовски. Предпремиерата и премиерата се закажани за 16 и 17 декември.